Центарот за развој на заедницата Кичево денес во фоајето на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин организираше изложба на креации од пластична амбалажа, на која беа изложени творби, скулптури од пластична амбалажа, изработени од ученици од трите основни училишта од градското подрачје на Кичево, Санде Штериовски, Кузман Јосифовски Питу и Доктор Владимир Полежиновски. Целта на настанот е да се претстави алтернативното рециклирање, односно креативно искористување на отпадот. Што сѐ може да се направи од пластичниот отпад, како не би се фрлал, туку би се рециклирал, реупотребил за изработка на најразлични творби, но и да се апелира за потребата од рециклирање и реупотреба на пластиката, сѐ со цел чиста и здрава околина за сите нас. Активностите на проектот се насочени кон намалување на неразградливите органски загадувачи преку одржливо управување на дел од цврстиот комунален пластичен отпад со пет состав. За да ви се остварат сите желби, продолжете така, бидете сигурни, нема да ви биде мака. Како нас и вие во иднина некому ќе му пружите рака, за да го оствари тоа што го сака. Чувајте ја чиста природата и уживајте во слободата, бидете секогаш вака вредни и пренесете го тоа на генерациите следни. Креациите ги разгледуваше трочлено жири, а за најдобрите креации доделени беа и благодарници. Изложбата е во рамките на проектот Иновативни локални алатки и пилот тестирање за селектирање, собирање и рециклирање на пет пластичен отпад од домаќинствата во Кичево, финансиран од Глобален еколошки фонд, програма за мали грантови Македонија, кој во Кичево го имплементира Здружението Центар за развој на заедницата Кичево во соработка со трите основни училишта, Санде Штериовски, Кузман Јосифовски Питу и Доктор Владимир Полежиновски, двете средни училишта Мирко Милески и Дрита од Кичево и откупната фирма Евроконтакти од Прилеп. Проектот се имплементира во периодот 1 јануари 2017, 30 април 2018 година.